Синоптичарите за сабота во реонот на Пониква најавуваат дневни температури од -3 до -4 степени Целзиусови, што е далеку од поларна зима. Па затоа сопствениците на угостителските и сместувачките капацитети очекуваат да угостат голем број туристи од регионот и пошироко. Главно адути за овој оптимизам се снегот и сончевите периоди, кои ја прават зимската идила во овој планински туристички центар. Патот до Пониква е прооден, а на задоволство на скијачите работи и малиот ски лифт. Покрај сѐ друго што нуди Пониква за посетителите, примамливи се и поволните цени на полупансиони или пансиони. Тие се движат од 600 до 800 денари, односно од 1200 до 1500 денари. Засега најбројни се зимувалците од Скопје, иако има и од Куманово, Штип и другите градови во регионот. И покрај ниските температури, посетителите велат дека чистиот воздух по дефиниција е здрав и корисен, и затоа треба да се користи секоја прилика да се излезе на планина.